пратеници, почитувана македонска јавност, во текот на вчерашниот ден до Собранието поднесовме предлог на кодекс за престанување на важење на Кодексот за етничко однесување на пратениците во Собранието на Република Македонија. Зошто го поднесовме ова? Имено сведоци сте и вие, а и македонската јавност во текот на вчерашниот ден, дека нешто кое што го работиме заедно со нашите меѓународни пријатели подолг временски период, а тоа е уредување на односите и уредување на работата на пратениците во Собранието, дојде на ред да го ставиме на тест и на првиот наш тест на ова барање, на очиглед на целата македонска јавност, на барање на пратеничката група од ВМРО-ДПМНЕ, прво три недели се бегаше од темата и се чекаше истата да спласне, кога видоа дека јавноста е многу револтирана и дека елементите за поднесување барање за разгледување на одговорност по однос на неговото поведение на одреден пратеник се навистина големи, побаравме точка на дневен ред на Комисијата за мандатно-имунитетни прашања. Претседателот на комисијата, немајќи каде, после неколкудневно бегство од медиумите, ја закажа оваа комисија и видете за чудо, истиот тој кој што даде предлог точка на дневен ред, гласаше против таа точка на дневен ред. Ќе беше можеби подоблесно од оправдани причини да не биде присутен на комисијата, па заменикот негов да дигне рака и да не знае како да гласа, ама овој што го предложи дневниот ред по однос на етичкиот кодекс и барање одговорност по него, да гласа сам против себе, навистина е малку за дискусија и малку дегутантно. Од таа причина, гледајќи дека ова нема да профункционира, гледајќи више се наоѓаме во ситуација кога имаме еклатантен пример на непочитување на деловникот, службениците, колегите, и побаравме да се дискутира за тоа. Одлуката е на крај индивидуална, можеше да биде какво сака, меѓутоа дискусија мораше да има. Ние се доведовме во ситуација да владиново парламентарното мнозинство реши да не се дискутира на темава. Оние кои што устите им се полни со транспарентност, оние кои што бараат да за се разговараме тука, денеска гласаа против. Бидејќи немам време, барам кодексот да биде ставен како.